Во сабота на 23 февруари, со почеток во 10 часот во фоајето на Центарот за култура Бели Мугри, во рамките на програмата за зачувување на природата во Македонија фаза 2, проект на Швајцарската агенција за развој и соработка, ќе се одржи форум за рурален развој. Форумот претставува дел од кампањата за заштитено подрачје на Осогово и има за цел да го запознае локалното население со процесот на прогласување на Осогово како заштитено подрачје, како и придобивките и обврските што ги носи заштитеното подрачје во однос на земјоделството и шумарството. На форумот може да присуствуваат сите заинтересирани земјоделци, собирачи на споредни шумски производи, сопственици на земјоделски и шумски површини и пасишта, претставници на невладини организации и јавни институции во интерес на земјоделство, шумарство и рурален туризам од Кочани, Македонска Каменица, Пробиштип, Чишиново, Облешево. На форумот ќе учествуваат професорите Сонја Иванова и Владимир Џабирски од Факултетот за земјоделски науки и храна, Николчо Велковски од Шумарскиот факултет во Скопје, а ќе бидат претставени и позитивни примери за рурален туризам во Лесново и живот во заштитено подрачје. Форумот ќе го отвори градоначалникот на Кочани и претседател на Советот на Источниот плански регион, а за предлогот за заштитено подрачје Осоговски планини ќе говори Деспина Китанова, раководителка на програмата за заштитено подрачје.